Пандемијата со коронавирус го намали бројот на пациенти кои доаѓаат со здравствени проблеми во итната помош во Гостивар. Периодов во едно деноноќие лекарска помош во службата бараат максимум 60 на граѓани. Разбирливо, најголемиот дел од нив во ноќната смена, кога матичните доктори не работат. Сепак, за разлика од порано, сега не трчаат веднаш кај дежурните и најпрво се обидуваат да ги смират тегобите со таблети во домашни услови. Бројот во однос, да речеме, во овој исти период минатата година е драстично намален. Значи, бројката може да се движи дури до 3-4 пати помалу во однос на истиот период лани. Значи, на дневна ночна основа кај нас има бројката се движи во моментов, значи во ноќниот период од 19 часот до утринските часови, некаде од 30 до 60 пациенти. Додека на дневна основа бројот на пациенти е помал, значи 10 до 15 во зависност од тоа, бидејќи ние преку ден тие пациенти имаат врска со преку своите матични доктори да бараат помош. Ние само покриваме некои итни случаеви и повици каде што има потреба. Најчестите проблеми поради кои пациентите доаѓаат во итната помош се покачен крвен притисок и силни болки. Во најголемиот дел од случаите се работи за повозрасни, хронично болни лица. Најчесто е фатена, да речеме, постарата популација, мада не е исклучена и помладата популација. Тие кај пациенти кои што се со хронични болести, значи со хипертензија, висок крвен притисок, потоа со срцеви проблеми, со дијабет, чести главоболки, се жалат пациентите. Има и пациенти кои што се жалат и нови сезонски, да речеме, алергии, настинки. Значи, во главном тие диагнози кои што се постојани, присутни, меѓутоа динамиката е намалена, да речам, во овој период. Сега се веројатно тука има влијание и самата ова состојба која со COVID-19. Меѓутоа пациентите кои што имаат потреба се обраќаат тука кај нас во текот на целиот ден. Значи најчесто се главоболките кои што се присутно, мускулоскелетните болки, значи оние промени кои што се ради промената на климатските услови. Гостиварската итна помош, која функционира во склоп на здравствениот дом, е ангажирана и во транспортот на потврдени со COVID или суспектни на вирусот од нивниот дом до COVID центрите. Во новиот корона бран, актуелно зголемен е обемот во тој дел на работата, за разлика од првите 2 месеци од годината, кога владееше затишје на заразата.